За што точно МВР и обвинителството го гонат Артан Груби? Дали законот во членот 7 став 3 ви го дозволувал тоа? Согласно ставот на Министерство за финансии, согласно ставот на Управниот одбор, согласно ставот на Надзорниот одбор, согласно одлуката на владата, да. Колку од најавуваните 100 милиони евра за инфраструктурни проекти за општините реално ќе се потрошат до 31 декември? Не само јас, туку тоа го говоревме уште пред неколку месеци, дека поголем дел од општините им треба време за да се распишат самите јавни набавки. Po ne do të insistojmë që simbas kushteve atmosferike që sa më shpejt të jetë e mundur të nisin këta projekte. Новогодишна разгледница од неколку градови и прашање со колку и какви пари се накитени. Само лани, од општинските и од државниот буџет се исплатени околу 2 милиони и 100 илјади евра кон адвокатски друштва. Недостасуваат јасно пропишани интерни процедури врз основа на кои што единиците на локална самоуправа и министерствата ги избираат овие адвокати.